Со враќање на гламурот и сјајот со многу изненадувања и на поинаков начин ќе се одржи годинашното издание на Макфест во Штип. Со променета локација, но повторно на отворено заради ковид пандемијата, првиот човек на градот подисарот доктор Сашко Николов го најави организирањето на Макфестовата музичка магија. Тој додаде дека секој љубител на убавото и магичното може да го проследи и да ужива во она што се нарекува Макфест, истовремено почитувајќи ги протоколите за заштита од COVID-19. Годинава Макфестот ќе се одржи на 17 и 18 септември. Тоа ќе биде на новиот базен аквапаркот во Штип, каде што специјална бина, специјална организација со осветлување, озвучување, специјални коридори за движење на пејачите, специјални коридори за движење на самите уживатели на тој Макфест. Ќе имаме неколку изненадувања на Макфестот, кои што ќе бидат во предзапочнување на Макфестот, во забавниот дел на Макфестот. Ќе имаме посебна организација во забавниот дел на самиот Макфест, така да оваа година ќе имаме прекрасен Макфест, кој што ќе биде на отворено во аквапаркот во Општина Штип, каде што врвни наши екстрани уметници ќе учествуваат и ќе дадат една посебна точка на гламур, сјај и шарм на Макфест 2021 година. И минатата година Макфест во Штип се реализираше под отворено небо, со добра организација, снимање од земја и со дрон и птичја перспектива. Николов уште на почетокот од неговиот мандат информираше дека овогодинешното издание на Макфест ќе биде поразлично, а она што сега се ветува е дека гламурот повторно ќе биде дел од Макфест.